Кога се работи за лицата со телесен инвалидитет, за лица кои потешко се движат или се движат со помош на инвалидска количка, основна архитектонска бариера се скалите, велат од Мобилност Македонија. Оттаму додаваа дека што се однесува до овие бариери, Македонија има добра законска регулатива, но во пракса и натаму има потешкоти и за лицата со инвалидност. Една скала, многу често едно лице со телесен инвалидитет го спречува да може да се едуцира, подосно да биде конкурентен на пазарот на трудот, да заснова работа, да обезбеди собствена екзистенција, да носи сериозни одлуки во својот живот, да заснова брак, да купи стан, кола и така натаму. Значи, се трнува од една скала и понатаму се надоврзува како и проблемите течат како принцип на споени садови. Ние искрено се надеваме дека законот за градба и правилниците кои произлегува од него, каде што децидно се пишени сите мерки кои се потребни за да се направат институциите и изградите пристапни за лицата со инвалидност, видиме ќе бидат почитувани. Со цел да се потикне свеста за потребите на лицата со инвалидност и да се пренесе порака дека потребна е поголема пристапност на овие лица на сите полиња од обществениот живот. Денеска Сдруженијето Мобилност организираше традиционално дефиле ни широк сокак, како и трибина на тема «Пристапност до културното наследство». Мислиме дека со ваквите настани не само што ќе подигаме свеста на општо во државата, него ќе успееме да ги приближиме сите придобивки кои луѓето кои немаат пречки во движењето и општо да биде осигурени како ќе здравите овој. Со цел да се подобри пристапноста до културното наследство, Националната установа Завод и музеј во Битола планираа да направат посебен пристап за лицата со инвалидност до оваа установа, како и до културниот центар Магаза во Битола. Најдовме решение скалите на Националната установа Завод и музеј Битола и скалите на Магазата да ги решиме, така да речам, да ги решиме со лифткар, односно тоа е транспортер кој што нема да го наруши изгледот на зградата, туку само ќе ги придвижува посетителите со попречености по скалите и при тоа ќе ги направи достапни малата сала, магазата и постојаната поставка. Во мобилност членуваат 8200 лица со телесна попреченост, а според стандардите на Светската здравствена организација во Македонија има помеѓу 200 и 300 илјади лица со некаков степен на инвалидност.